Денес, како што знаете, ги посетуваме Прилеп и Демирхисар подоцна. Ова не го сметаме за митинг, туку за средба со граѓаните. Согласно програмските определби на Левица, нашите финансиски и други можности, ова е, ни се чини, најдобриот начин да искомуницираме со граѓаните. Програмата за председателските избори е достапна и онлайн, и ја делиме на штандовите, меѓутоа се чини дека граѓаните сепак сакаат жив контакт. За жал, ќе кажам со големо жалење дека телевизиските куќи, а и против кандидатите, избегнуваат директни соочувања, сите да кажеме што мислиме за различни прашања, така што јас сум овде да одговарам на она што ги интересира граѓаните. Јас настапувам со една оригинална платформа која ја нема ниту еден кандидат, и барем не сите прашања на едно место. Со тоа што значи настапуваме не со прашање дали бугарите во устав или не, туку со сосема нов устав, бидејќи овој практично продуцира еден нефункционален политички и уставноправен систем. Потоа имаме во план раскинување на договорот со Бугарија, тука нема дилема, тоа е најлесната формално-правна задача што може еден председател да направи. Преспанскиот договор исто така ќе биде предмет на преобмислување, односно оспорување во периодот што следува. Се разбира, станува збор за 5-годишен мандат во кој едно по едно многу болни и многу сериозни прашања ќе се случуваат, и може би она што дефинитивно ме дефинира мене како кандидат е постапката за излегување од НАТО, затоа што според мојата проценка и како професор, и како, еве сега, и во политичка функција, светот влегува во една нова фаза на редефинирање на меѓународните односи, меѓународната безбедност, и мислам дека на Македонија не и треба инвестирање во туѓи војни, во империјални војни, и никако ниту нашиот буџет, ниту нашите деца се за туѓи боишта. Така што тоа ќе биде исто така една од работите која ниту еден кандидат нема да ја предложи. Целото шпекулирање со така наречен меѓународен фактор е всушност зборување за западниот фактор. Светот се менува. Јас можам да зборувам во своје собствено име, на време на парламентарните избори ќе зборувате со представниците на парламентарната партија Левица. Меѓутоа, се сложуваме дека станува збор за нужност од мултивекторска надворешна политика која нема да создава ниту да потпаѓа под влијанието на студената војна која ни се наметнува како ако не сте со нас, вие сте против нас. Нема да правиме наши и ваши, туку ќе отвараме порти и ќе создаваме пријателства ширум светот, особено по економска основа. Политиката ја тргаме настрана во смисла на влијанија, каков устав да донесеме, какви договори да склучиме, какви билатерални односи да имаме со соседите, тоа е наша работа. Меѓутоа, мултивекторската политика ќе биде во економијата и во она што нам најмногу ни треба, тоа е развој, тоа е инвестиции. Најголемата сила во светот на економски план се е Кина, практично растечката, и многу други економии од БРИКС и слично. Видете, да ве подсетам, предспанскиот договор беше подпишан од ненадлежни носители на функции. Согласно уставот, само председателот може да подпише таков договор. Тој е невалиден, односно ништавен, и постои Виенска конвенција според која ние ќе се повикаме членот 53, во кој практично и на нашите соседи, на нашите партнери ќе им објасниме дека се крши задолжителното меѓународно право Јус Когенс, и ние по таа основа имаме право да бараме тој договор едноставно да не биде дефиниран на начин кој нас не понижува и веќе не доведе во една
незавидна положба, а за возврат не добивме ништо. Нашата кампања е таква какви што сме и ние. Ние сме партија од народот за народот, од сиромашните, од обесправените, од дури ако сакате и оние кои се уште градат храброст да кажат каде припаѓаат, каде идеолошки се позиционираат. Затоа се важни овие директни средби. Секој од овие наши подржувачи околу себе го шири позитивниот тренд и добрата вест за тоа што може Левица, што може Ванковска. Средбите се топли, се срдечни, се непосредни, некогаш трогателни и со емоции за кои што луѓето имаат потреба. Кога сте на митинг и на голема бина, вие тие доле не можете да ги чуете. Меѓутоа, кога сте на исто рамниште со нив, разговарате со живи луѓе, па и кај мене ке протече солза и кај нив ке се разбереме и ке сватиме дека сме заедно на еден брод кој дефинитивно тоне. Мене ми е жал да кажам дека секаде во Македонија наоѓаме слична слика на подиспразнети градови, на родители разочарани, чии деца веќе заминуваат или се заминати. Така што се бориме да го сочуваме ова што преостанало. Колку е тоа можно, сметаме дека е моментот сега или никогаш. Таа мастер дебата ние ја прифативме без никакви условувања, за разлика од некои од големите партии кои поставуваа може, ама без ова или со оноа, или со овој сакам, со оној не сакам. Во моментов јас сум шокирана како професор по политички науки. Верувам дека и кај вас изненадувањето огромно како медиуми, дека е сосема неизвестно дали воопшто ние се думина ќе се најдеме на едно место. И тоа е единствен начин граѓаните да видат со тешки прашања, силни прашања, суштински, по овие битни прашања што сите ги засегаат, кој од нас како размислува, како ја артикулира мислата, како го брани својот аргумент. Ние сме сега принудени од пазари, од локални места да испраќаме важни пораки. Мислам дека тоа не доликува на демократија. Бегаат и медиумите, заобиколуваат, мене ми прават репортажи која сум, дали сакам цветиња или музика, не ме прашуваат за суштински работи. Не можам, големите фаворити, така наречени, се веќе во фаворизирана положба. Се чини како да за медиумите изборите да завршиле и само чекаат вториот круг. Јас не се предавам, јас мислам дека ќе најдеме начин да допреме до граѓаните се што треба ќе направиме, затоа што имаме што да кажеме, имаме што да понудиме. Граѓаните имаат право да не го прифатат тоа, ама мора да постои дебата. Изборна кампања без дебата е нешто што јас досега во животот не сум го видела. Тоа верувам и вие ќе се сложите.